Слава на Бога. Сега искам да представя професора Тихомир, който идва с нас от Македония. Той е професор на драмските уметности и той много обича да ги учи студентите си да четат Словото, да го изповядват публично. И тази вечер той също от сърце, от дълбочината на своето сърце ще изповяда Словото от Евангелие по Йован. Заповядай. Во почетокот беше Словото. И Словото беше во Бога. И Бог беше во Словото. Се стана преку Него и без Него ништо не стана што постана. Во Него имаше живот и животот им беше светлина на луѓето. И светлината во темнината свети, и мракот не ја опфати. Имаше еден човек по име Јован, пратен од Бога. Тој дојде да сведочи, да сведочи за светлината. Тој не беше светлина, туку да сведочи за светлината. Постоеше вистинска светлина која го осветлува секој човек што доаѓа на светот. Во светот беше и светот преку него стана, но светот не го позна. Дојде кај своите и своите не го примија. А на сите што го примија, на сите што веруваа во неговото име, им даде можност да станат синови Божји, кои не од крв и од похот машка, а од Бога, од Бога се родија. И Словото стана тело, полно со благодат и вистина. И ние сите ја видовме неговата слава, слава како на единороден од Отецот. Зашто законот беше даден преку Мојсеја, а благодатта и вистината произлегоа од Исуса Христа. „Кој си ти?“ го прашаа. „Илија ли си? Пророк ли си? Кој си, за да можеме да им кажеме на оние што не пратија?“ А Јован им одговори: „Јас сум гласот на оној што вика во пустината: Израмнете го патот на Господа, како што вели пророкот Исаија.“ „Зошто тогаш крштеваш?“ го обвинија, „кога не си ни Илија, ни пророк, ни Христос.“ А Јован им одговори: „Алелуја! Јас крштевам со вода, но меѓу вас стои еден кого вие не го познавате. Тој е оној кој иде по мене, кој беше пред мене и кому јас не сум достоен ни врвките од обувките негови да му ги одврзам. Јагнето Божјо, кое ги зеде гревовите на светот врз себе.“ Го видов Духот како слетува како гулаб и остана над него. Тој е кој ќе крштева со Дух Свети и со оган. И јас видов и поверував дека е овој Син Божји. Вистина ви велам, отсега ќе го гледате небото отворено и ангелите Божји како слегуваат и се искачуваат над Синот човечки. Вистина ви велам, ако некој не се роди одозгора, не може да го види Царството Божјо. Вистина ви велам, ако некој не се роди од вода и дух, не може да влезе во Царството Божјо. Зашто роденото од тело, тело е, роденото од дух, дух е. Ние говориме за она што го знаеме и за она што сме го виделе, а вие нашето сведоштво не го примате. Кога за земни работи ви говорам, а не верувате, како ќе поверувате кога ќе ви говорам за небесните? Зашто Бог толку го возлюби светот, што го даде својот единороден Син, та секој што ќе поверува во Него да доживее живот вечен. Зашто Бог не го прати својот Син за да му суди на светот, туку светот да се спаси преку Него. Светлината дојде на светот, но на луѓето им омиле повеќе мракот отколку светлината. Затоа ние пееме за светлината, зашто вие сте светлината на светот.